Здраво на сите, јас сум Јеткин Сезер, инаку го толкувам ликот на Волфганг Амадеус Моцарт во претставата Амадеус, во режија на Андреј Цветановски во Турски театар. Ми беше голема чест и задоволство и привилегија да го оживеам овој лик на сцена. Беше навистина захтевно и комплицирано, со оглед на тоа дека е прилично комплициран лик, самиот Моцарт, затоа што се работи за некој гениалец, за кој што ние, претпоставам, обичните луѓе, не можеме навистина до крај да разбереме што значи да си гениј. Во претставата Моцарт е во една голема битка со еден исто многу значаен композитор за тоа време, Антонио Салиери, и се работи за битката помеѓу Моцарт и Салиери, помеѓу Моцарт и татко му и Салиери со Господ. Мислам дека на секому ќе му се допадне, така да ве очекуваме во Турскиот театар на претставата Амадеус.